Почитувани гледачи, уште едно издање на емисијата Визави на програмата на ТВ канал Одвис. Добро вечер и добро дојдовте во ова издање, во кое наш и ваш вечерашен гостин е екстра зазнавачот господин Слободан Богоевски, носител на листата на Коалицијата за промени и правда во изборната единица број 4 на престојните предвремени парламентарни избори кои ќе се одржат на 11 декември. Господине Богоевски, добро вечер и добро дојдовте во нашава емисија. Добро вечер и добро ве најдов. Поздрав да упатам до сите гледачи на вашата телевизија. Така. Ова е, ако не се лажам, второ ваше гостување на програмата на ТВ канал. Во право сте. Така, одамна ве немаше на нашата програма, но тоа не значи дека од сега па натаму ќе ве нема малку почесто. Јас се надам дека ќе биде тоа така. Мора да ги запознаеме гледачите дека пред да влеземе овде во студиово, разговарајки на пат до студиово, ми рековте, секогаш кога доаѓам во Струмица ми е многу мило. Зошто е тоа така? Исклучително мило и се радувам што сум тука и дел од моите чувства се сега пак таму. Така? Ето дека што сме во кампања. Добро. Во врска со изборите. Ево зошто. На 22 октомври правев промоција на првиот том од мојот циклус Етногенеза и култура на древните македонци. Така. Пишувајќи ја книгата, прибирајќи податоци, јас го прегазив буквално целиот терен на Беласица, Плауш, ограждан така населбите во Струмичко. Целиот тој планински регион. И секој кога да? Сум доаѓал, сум се чувствувал среќен, ево зошто. Ово е едно од двете најсвети места во историјата на Македонија. Зборам не само за Струмица, чие старо име е Миеза, него говорам и за Пела, главниот град на македонците во периодот после Архелај натаму. Не сакам да звучам со оние популярни политизирани теми, антички, неантички. Така. Зборам за наука. Тоа се два, едни од најславните градови во античкиот период и уште по старите два, тоа е Гортинија, митската престолнина на Тројанските бриги, која е во непосредно соседство на Велиуса, малце потаму, престолниот град на Гордион. Тие се основачите на Дарданија и покасно Или во Троја, за која знаеме од Хомер, од неговата Илијада и Одисеја. Нивната лулка е овде. Од тука мојата восхитеност и секој сум се чувствувал среќен истражувајќи го овој терен. Така. Ми давате доволно провокација да ја купам оваа книга и да ја прочитам, но... Нема потреба, ќе ви ја подарам. Многу ви благодарам. Посветен. Многу ви благодарам. Покрај тоа што рековте дека се радувате што сте повторно овде, рековте нека заврши ова со изборите, па повторно ќе се радувате. Секако. Така. Добро. Новие избори, вашата коалиција оди со слоганот «Не се плашете», режимот паѓа. Колку сте убедени во тоа, во таа порека што им ја упатувате на граѓаните на Република Македонија? Јас сум убеден дека режимот ќе падне. Мислам дека и самите тие се убедени дека веќе се паднати. Но првиот збор «Не плашете се» не е случајно ставен. Зошто? Затоа што овој режим се подпираше на стравот. Цело време градеа концепт на владење базиран на осиромашување на народот и сејќи страф. Познат ви се рекет, перманентен рекет на фирми, на луѓе, притварања, спектакуларни апсења на луѓе невини. Илјадници луѓе завршија во затвор или се уште се во затвор, без никаков прекашок да направиле. Тоа требаше да упати порака до обичните луѓе. Плашете ни се. Ние вечно ќе владееме. Нема да владеат вечно, како што никој не владеел вечно, така и они апсолутно им е јасно дека им дојде крајот. Така. Веќе реков и ве најавив како носител на листата на Коалицијата за промени и правда во изборната единица број 4 и токму таа изборна единица број 4 во некои кулоари ја нарекуваат премиер лига или лига на шампиони, од проста причина што носители на листите овде се главните фронтмени на двата најголеми македонски, на двете најголеми политички партии, Зоран Заев и Никола Груевски, тука е Љупчо Георгиевски, тука сте вие.
Па, како се чувствувате во ова така наречено високо друштво? Ако на вистина е премиер лига, секако е комплимент да сте во таа премиер лига. Но јас лично не се чувствувам така, бидејќи, ево, сакам да ви кажам еден комплимент за вас, што организирате дебатна емисија. Како што науката е перманентен диалог, така, каде што нема конечни вистини. Бавењето со јавни работи е уште посилен диалог. И се радувам доколку сите учествуваат во тие дебатни емисии. Ето би ме правило среќен доколку доаѓаат сите, затоа што јавноста мора да не запознае кој сме ние. Апсолутно. А и да ги запознае нашите програми, што сакаме да направиме, бидејќи едно е да читате говори на ваши телевизии, друго е јавно да кажете и да се обврзите дека тоа што се го кажале, дека ќе го исполните. Така. Барем оно што е во вашите можности. Да. Но кога сме веќе кај дебатните емисии, како го коментирате фактот дека веќе повеќе од една деценија, 11-12 години, на националните телевизии се уште нема телевизиски дуел помеѓу лидерите на двете најголеми политички партии во Македонија. Тоа го има безмалку во сите земји. Кај нас веќе го нема. Зошто е тоа така? Па многу нешто што се нормални во нормални држави, во Македонија се ексклузивитет. Така. Најнормално е, како што е во Македонија, два големи блока кои досега владеали, не знам како ќе биде сега во иднина, со нашата појава. Најнормално е да дискутират, да дебатират за суштествени теми. Апсолутно. Никој премиер не смее да претендира дека ќе го игнорира лидерот на опозицијата. Еден или 20, колку и да се. Или обратно на крајот. Тој диалог, ако не го вратиме, нашите перспективи нема да бидат широки. Така е. Тој е култура на живење. Така. Вие сте слободан. Вашето име потекнува од зборот слобода. Збор кој е премногу релативен во Република Македонија. Вие сте слободан, па се прашувам како се чувствувате како слободан во една ваква земја, во која зборот слобода е релативен, и во една ваква земја во која токму вам вие беше одземена слободата. Да. Слободата е еден од најсвети символи и нераскинлив дел од човековото битие. Добре. Па и тешко може да се дефинира едноставно како дел од човековото битие, слободни пораѓање. Секое задирање по слободите и правата на луѓето кои произлегуваат од неговото слободно битие е злосторство, без разлика кој го прави. Дали го прави цар, дали го прави премиер, дали го прави инспектор, дали го прави обичен човек, то е длабока повреда на човековото битие. Точно е, они мене ми го направи, а тоа што ми го направи, одземајќи ми ја слободата, без никаков прекашок, без никакви елементи за сомнеш за било што. Едно, да се доберат до парите од Гркот кон до нас. Второ, да ме елиминират мене како некаква предпоставена опасност, али и да ги заплашат сите припадници на безбедносните сили, каде што јас цел живот работев и долги години бев шеф на службата за државна безбедност. Но уште повеќе обичните луѓе, плашете ни се. Секого можеме да затвориме доколку ни се испречи во нашиот поход на пљачкање на Република Македонија. Тоа беше пораката. Тоа го се случи со многу суди, многу истакнати, знаменити личности во Македонија, лустрира академици, живи, мртви, со една единствена порака. Плашетени се и немој да се обидувате нас да не смените. Тоа беше пораката. Но таа извира, да знаете, не извира од моќни луѓе. Извира од луѓе кои биле субкултура во Македонија, на маргините на нашето обшество, кој е за несреќа на македонците, народ им е доверил власта. Тој комплекс на помала вредност функционира доколку видат само унесреќени и понижени луѓе. И тоа им е душевна храна. Ево, јас сум се уште жив, им порачувам дека им дојде крајот. Така.
Господинов, името на Контаминас, вие при едно гостување на едно националните телевизии во Република Македонија, рековте Гркот Контаминас го направи Груевски министер и премиер. ВМРО ДПМН најави тужба за клевета до Слободан Богоевски. Стоите ли уште на кажаното? Секој пат, се што сум кажал, стојам. Така. Ево, пак ги поганувам. Нека дојдат на дебата, нека ме тужат, ако сметат, нека ме тужат. Па таму ќе се докажеме. Mm-hmm. Дали е тоа точно или не е точно. Така. Обидот на Георгиевски да биде адвокат на Груевски, ми е сосема разбирлив. Добро. Ако тоа го рековте на телевизија во една емисија, тогаш во едно интервју во еден весник, чинам Фокус беше, рековте дека федерализацијата во Република Македонија ја заговара Љупче Георгиевски и Никола Груевски, а токму федерализацијата е една од главните теми во ова предизборна кампања. ВМРО ДПМН на своите митинзи вели Заев заговара федерализација во Република Македонија, од друга страна Заев им возвраќа федерализацијата е само во главата на Никола Груевски, а вие рековте тоа се случи многу оддамна кога тоа го сторија Георгиевски и Груевски. Збор два за тоа. Тоа е точно. Повторно се враќаме на начинот на кој функционира овој режим. Заправо тоа е едно злосторничко одржение со кој раководи фамилијата Груевски, братучедите, кумови, баджанаци. Тоа е едно криминално одржение. Они мислят се уште дека ќе го плашат народот. Последната карта што може да одиграт во ваква ситуација, да предизвикат хаос, е да ги исплашат луѓето со суштествени проблеми на постојањето. Тоа е отварањето на вакви национални теми, федерализација, уведувањето на двојазичност, што е мал се поблага форма да во првото, но сепак концептот е тој. Нашиот народ, а и сите народи, имат склонност кон амнезија. Сите непријатни нешта од минатото, се сме спремни да ги ставиме длабоко во подсвеста, затоа што не можеме постојано да живееме со непријатните работи. Но некој пат не е лошо да се подсетат ваквите, да извините на израз, измамници, бидејќи тоа што они го правеле и го говореле, сега му го припишуваат на друг. Заев никој пат, господин Заев, не бил премиер. Дека. Па да заговарал таков концепт. И абсолютно неточно. Во времето на Любчо Георгиевски, каде што... Не бил ниту министар, нели? Не бил во извршната власт. Веднаш после војната, тоа беше месец мај 2001 година. Јавно, во настапите нивни на телевизија, во часописи, налог на Академијата беше издаден, тогаш господинот Ефремов беше, ако се сеќавате, да се изработат карти за поделба на Македонија, за размена со аргумент територија. За размена на територија и население и некаква хумена димензија доста војува да не ни гинат деца, тоа беше аргументот на академиците. Јас кога го прашав председателот, добро, дали ги прашавте прво албанците дали сакаат федерализација? Второ, бидејќи по потекло од Западна Македонија, дали го прашат и својот татко, чиј гроб се наоѓа таму, дека е сложен да го селиш и неговиот гроб одавде групчин, тоа што се сепна. Викам, кој ви кажа? Викам, Љупчо Георгиевски не е нарачен. А во раководството тогаш, на допомене, беше Никола Груевски и министр за финансии, кој го продава и продаваше Окта и Македонскиот Телеком, заедно со Љупчо Георгиевски. Од каде тој порив сега? Своите злодела да му ги припишите на некој кој не постоел зајабо тоа време, не постоеше на јавната сцена. Не сакам да бидам негов бранител. Но е ово многу опасно што се обидуваат да го направат. То предупредува дека тие се спремни да преземат и најризични чекори, дури и да ја загрозат безбедност на Република Македонија, само да не биде загрозена нивната власт и непресушната желба да управуваат со луѓето и да крадат пари. Така. Господин Богоевски, кои се главните адути со кои одите на овие избори на 11. декември? Коалицијата за промени и правда е на широка коалиција, составена од разнолики структури,
има и изруженија, и политички партија, работничка партија, има и поединци како мене, кои како непартиски, надпартиска личност се приклучи во подршка на програмата, пред се заради лидерот Трајанов, со кои сме ги поминале најтешките денови и ги изнесовме најтешките процеси при осамостојувањето на Република Македонија. И нашата заедничка желба, дека ја и на стари години можеме уште еднаш нешто да помогнеме. Тоа беше клучниот мотив. Кои се нашите заложби? Република Македонија, после 1990 година, кога имавме први непосредни парламентарни избори, никој пат повеќе немаше регуларни избори. Промената на уставниот концепт, односно поточно законодавството, ги суспендираше суверенността на граѓаните во Република Македонија, иако едно од врните уставни начала кај нас е дека суверенитетот на Република Македонија извира од граѓанинот и му припаѓа на граѓанинот. Со нашето законодавство, направено во согласност со партиите кои владееле до сега, се направи еден модел каде што суверенността е од темел срушена. Нема еден човек, еден глас. Има 100 гласа да важат 0 и има 0 да важат 100 гласа. Тоа е директна суспензија на уставот. Ово зашо го кажувам? Ово не е само теоретска тема или политичка. Ово е суштествена тема заради тоа што ние не можеме да претендираме да имаме парламентарна и демократска власт во која ќе има строга поделба помеѓу извршната, законодавно и представничката власт, судската власт и медиската власт. Она скриена, што ја викам. Еден човек, без разлика кој е, може да биде и да не го навредам, Амди Байрам, доколку се дограби до функцијата премиер, на нему му припадјат сите власти. Минатото ви покажува дека е така. Секоја абсолютна власт расипува. И не е чудово што го гледаме од овие господа кои се буквално засторничко зажени, затоа што и уставниот поредок им овозможува се да биде по закон. Затоа ние станавме пример во Европа, уникатна држава, каде што цела влада би е обвинета или осомничена како засторничко зажени и целиот извршен комитет на владеачката партија. Нема пример во современа Европа таков. Второ, сите криминали во Македонија, а и во минатото, пред доаѓањето на овие, се изведувани со закон. Све по закон. И приватизацијата на обшествениот капитал, продажбата на капиталните објекти од областта на енергетиката и телекомуникациите, се оно што значеше живот на Македонија, е направено согласно закон. Ние поимот на закон го превртевме наопаку. Луѓето веќе да се плашат од законот, како што се плашат од суд, како што се плашат од полиција, се оно што е сервис на граѓаните, народот се плаши. Таа превртена слика го наметна тој генерален страф на луѓето. Молчи, не може да не најде нешто како комшијата што го најде. Или може да биде полошо. Или да биде уште полошо. Токму тоа го сака власта. Апсолутната власт тоа го сака стравот. Така. Е, сега се наметува прашањето. Ако велите дека во Македонија не важи она еден човек, еден глас, туку 100 гласа се 0 гласови или 0 гласови се 100 гласа, тогаш како очекувате успех на овие предвремени парламентарни избори при такви услови? Прво, борбата е неравноправна. Ќе ви кажам од причини што, да не одговорам сега за ресурси, финанси и друго, него самиот модел на пропорционалниот систем и поделбата на Македонија на 6 изборни единици. Тоа возможува трговија дури меѓу најлютите противници и си разминуваат гласови. Така да мноштво партии, кои може би и би освоиле гласови за парламент, не можат да освојат, бидејќи си надополнуваат едни со други. Ова е еден голем тендер. Јас така го нарекувам. Избори во Македонија со 6 изборни единици со пропорционален систем повеќе личат на тендер голем. Тендер кој ќе дограби власта. Воопшто не се слободни и демократски избори. Но и покрај тоа, ние сме трета политичка сила затоа што ние сме поддржани од народот. Не од поданиците на власта или на тие што се очекуваат да дојдат на власт. Ние бараме поддршката од народот и оние што се висок процент на неопределени луѓе, кои овие работи добро ги познават, знаат
дека е се едно каде ќе гласат. И сега во сакаме да им понудиме опција да никој пат повеќе во Македонија не се случи еден човек или една партија да има абсолютна власт. Но од друга страна, господине Боговески, велите, ние сме трета опција во Република Македонија. Досегашното искуство, досегашните избори покажале дека таа трета опција е секогаш губитничка опција. Чините ли дека е сега време нештата да се променат? Тоа е точно дека во минатото двете групации не дозволува да се појави трета опција, затоа што е многу полесно да владеете, кога имате само двајца на сцена и си правите договори. Ти мене на локалните ќе ми попуштиш, јас тебе на централно ниво, иако народот верува дека тоа се жестоки противници кои во суштина и не се. Парите и власта ги спојуваат. Затоа не дозволуваат да се појави и затоа изборното законодавство е вака направено. Да не може да се појави. Зошто не би имали ние непосредни избори и една изборна единица каде што можеме видни интелектуалци, стопанственици, домаќини луѓе или било кој од сите социјални слоеви со отворени листи да бидат кандидирани и ве уверувам дека ќе добијат повеќе гласови од било кој од овие кандидати. Тоа е невозможно. Затоа ние добиваме листи на поданици. Значи, од 90-та година надамо, ние немаме партеници. Имаме поданици на лидерите на партиите. Дури во последниот состав од влијањето на оваа власт, сите партеници се должни да подпишат меница. Со кои си ја продават слободата, честа и угледот и ја гарантират лојалноста на лидерот. Конкретно, за да не направат трансфер во некој друг блок, нели? Ово е карикатура од парламентарна демократија. Така, добро. Пред малку ве прашав кои се вашите адути, кога тоа ве прашав, мислев на кои делови, на кои фундаменти од вашата програма им придавате најголемо значење за овие избори. Каде ќе биете битка, на кои полиња? Клучно нешто во Македонија, да не ја раскажувам целата програма, веројатно и лидерот и другите ја раскажувале повеќе, за мене што е клучно? Прво и основно, ние мора да направиме уставни и законски реформи. Така. Најхитно треба да се говори вистината на македонскиот народ. Измама е ако некој каже, јас утре ќе ви ги покачам пензиите, платите, и ако народот сака да слуша такви убави ветувања. Ние сме банкротирана држава во услови на скоро 7 милиарди надворешен долг. Во услови на ваков раст на бруто домашниот производ, во услови на ваков станат и во услови која 600 илјади и повеќе народ побегнал од Македонија, углавно млади и работоспособни. Со кој раст економски ние ќе ги обезбедиме? Кога фондот за пензијско инвалидско не може ни половина да ги покрие потребите од придонесите. Половина се дотира од буџет, односно од странски кредити и домашни позајмици. Значи, прво и основно ние мора да размислуваме како да ја стабилизираме државата. А после ќе разговараме за економски раст, за социјалната помош и како да ги задржиме младите. Веројатно знаете, анализата на Светската банка пред некој ден покажува дека 80% од младите сакат да ја напушат Македонија или преземале конкретни чекори да ја напуштат. Покрај овие што ни се веќе избегани, доаѓаме до една драматична ситуација затоа што младите не гледат перспектива во држава. Без разлика што единствени вработувања се преку партиите да извадат членски книжки. Ние што бараме? Како што го направивме со Трајанов 91 година, кога се конституираше самостојна Македонија. Измени во законодавството. Забрана на членување на во политички партии и било какво партиско десување на припадниците на безбедносните сили, на вработените на Министерството за образование, во здравството и во одбраната. Тоа секаде е така во Европа. Ние не можеме да имаме држава ако ги партизираме така институциите. Тоа е основен предусов да почнеме да размислуваме за нашиот развој. Второ, државата мора да ги трне рацете од економијата. Во смисла да е таа најголемиот инвеститор и најголемиот работодавач. Ние се вратиме во најцрните концепти на комунизмот, каде што државата и партијата, односно едно со друго олицетворение, одлучуваа за све. Ние дојдовме повторно сега
25 години по сумето, на почетните позиции од фундаменталните теми кои тогаш ги разговаравме. Одвојување на партијата од државата. Не може да постои владење на право ако имате споена партија со држава. Од тоа извират сите овие проблеми. Се друго е измама, ако им кажувате дека ќе ви вработиме толку. Каде ќе ви вработат? Во администрацијата, нормално. Па ние имаме три пати поголема администрација, државна и јавна, него што има Словенија. Исти држави сме, дори тие имат сега повеќе жители од нас. И се многу поразвиени. И са членки на Европска унија. Ние сакаме да создаваме банди, партиски, извинете на израз, али тоа е за мене така. И се што е квалитетно го истиснуваме надвор од Македонија. А сакаме да одиме напред. Ние не можеме да одиме напред така. Додека не создадеме слободни и фер услови, не само за изборите, него и воопшто за перспективите на младите во Македонија и положбата на секој ден човек. Власта мора да се плаши од народот. А не народот да се плаши, како што рековме, плашете не се, ние сме власт. Така. Во нашето обкружување, господине Богоевски, земјите си признаваат, владите си признаваат дека се соочуваат со економски проблеми. Грција има економски проблеми, Бугарија, Србија, вели тешко е, Хрватска, па дури и Словенија, членка на Европската унија и така натаму. Единствено, ние велиме, кај нас тече мет и млеко, економијата расте, се е добро. Од друга страна, вие велите 500-600 илјади млади работоспособни граѓани ја напуштија државата. Нештата не одат, сиромаштијата е присутна, се поприсутна во нашата земја. Пред некој ден Меѓународниот монетарен фонд ни даде дознаење дека е добро да го зголемиме тој старосен праг за одење во пензија и така натаму. Како сето тоа да се елиминира и да се тргне напред? Тоа е една од најсериозните теми со која ќе се соочи било која власт по 11 декември. Од каде ќе најдат пари да ги враќат долговите? Ние полека се движиме до ситуација која каматите на кредите не можеме ги исплаќаме. А ветувањата или статистиките кои ги лиферува актуелната власт, имате чувство како таа да живее и говори за некоја држава на некоја друга планета, а не на планетата Земја и за државата. И не на Балканот. Тоа е абсолютно, не можам како да го дефинирам, лудило. Или сметат дека и ние сме толку полудени како што тие, или едноставно им нема спас. Тоа е толку несериозно да окажувате дека сте вработиле толку, а најмногу вработувања покрај администрацијата имат во слободните зони. Слободните зони не сме ние против слободни зони, но сме против вакви слободни економски зони, трговски, развојни, индустријски и така. Зошто? Од овие фирми странски кои доаѓаат во Македонија, ние немаме едно евро полза. Све им се дава земјиште, инфраструктура, им се плаќат првите 5 години придонеси, ние ги плаќаме од наш џеп. Тие белосветски проветери, а нашите вработени им се нудат од страна на владата како колонијални работници за 150-200 евра, високо квалификовани кадри, со факултет или други квалификации. Трета работа. Тие компании во слободните зони имат минимална или никаква поврзаност со домашните предпријатија. Па да речеме дека тоа ќе повлие на развојот. Ние викаме не. Не може да има странски инвестиции. Ако нема инвестиции во домашните предпријатија, ако некого треба да поддржиме, треба да поддржиме нашето стопанство, не само финансиски, него да го ослободиме од теророт, секојдневни инспекции, управи, поединци, комитети, местни, општински ги рекетират. А сакаме тие да платят даноци. Даночната политика е исто една од најтешките теми за нашите предпријатија. Ево зошто ќе ви кажам. Пред секој избор и управата за приходи се претвара во најголемиот рекетар. Не само што слушавте во бомбите објавени, дека нема фирма што не сме изрекетирале, него и во реалноста видите ги и денес. По 200, по 300, по 400 000 во кеш им се барат на фирми. Наводно за партијата и изборите на ДПМНЕ. Па како ќе преживе таа фирма? Ќе биде уништена. Така. Секаде управата за приходи има едукативна и превентивна функција.
а не казнувачка. Ние сме уникатни со ваква улога на Управата за јавни приходи и уникатни сме во Европа. Сме единствена држава која проектира позиција во приходите на буџетот од казни и глоби. Од каде знае? Колку луѓе, колку фирми ќе казни, така. Тоа е лудило. Тоа е срамно да се кажете во моментов дека сте македонец. Така. Добро, го спомнавте, ја спомнавте партизираната држава. Партизирано е судството, полицијата, културата, спортот. Секоја пора од нашето општество е политизирана, партизирана. Постои ли инструмент како сето тоа да се елиминира и да се тргне во позитивна насока? Во делот, значи на државното уредување и политичкиот систем, било која држава и во минатото и денес, доколку сака да го реши овој проблем, го решава за 24 часа. На кој начин? Со измени во уставот и измени во законодавството. Ево во што ние го бараме. Ако сакаме ние независно судство, мора да се менат и одредбите и во уставот и во законот за судскиот совет. Ние фактички направивме репрезентативно тело на партиите и на криминалот. А од друга страна тоа ги бира и ги разрешува судиите. Пораката е јасна. Или ќе бидете лојални на криминалците на власт, или нема да бидете судија, дури ќе бидете затворен како што ги зацара. Ево ви еден многу еклатантен пример. Понатаму, во законодавството мора да се забрани партиска активност и членување во најважните министерства. Ние мора да ја вратиме правдата да биде еднаква на правото. Не случајно, не само Рајхан Прибе во извеша што дека клучен проблем е владењето на правото. Ние заборавиме дека правото е синоним на правдата. Тоа не постои во нашето законодавство. Ние го исфрливме воспитанието од образовниот процес, во основното образование. Ние немаме воспитание. Зошто тоа се прави? Ние сме во перманентни реформи кои од ден на ден се полошо и полошо. Какви се тие реформи? Ние го срушивме моралниот систем. Ево, прашате кои сакате, дали имаме ние морален систем на вредности? Не може никој да ви даде одговор. Ние го немаме. Нашата девиза која е? Ние прво, покрај ово, приоритетно мора да изградиме морален систем на вредности во кој? Ке имаме почит кон минатото. Не само кон близкото, него и кон најдалечното. Да не се манипулира со тие тези словенски и антички, со кои само го делат народот. Значи, таа огромна почит ние мораме секојдневно да ја манисираме. Мораме да покажеме својата загриженост за сегашноста и одговорноста кон иднината. Нема иднина без почит кон минатото. Тоа се тие наши три морални слова на кои ќе почива нашата политика. Така. Господин Богоевски, можеме уште многу вака да зборуваме, бидејќи во Македонија најлесно е, да ви кажам право од мој аспект, е да се прави емисија на тема политика. Да. Секојдневно да. Има теми кои да, извираат да. како некој кладенец. Јас не знам што прават новинарите во Шведски и Норвешка, но во Македонија е многу лесно да се прават вакви емисии. Но времето предвидено за оваа емисија полека не истекува. Само за крај, што очекувате од изборите? Ке имаме ли фер демократски кредибилни избори? Има ли шанса Република Македонија? Јас се надевам дека ќе бидат фер, но не сум сигурен. Бидејќи владечката гарнитура гледа каква е ситуацијата на терен, беше ја фаќа паника. Вчера бе во Гевгелија и ние бевме на Срби, која беше митингот на ДПМН. Беше и тие што ги макнат од ваму таму присилно, беше и тие им бегат. Пораката кои ми упатуват е јасна. Се плашам. Но сакам и да ги предупредам јавно, да не се обидат да ја загрозат безбедноста на Република Македонија. Зато што скапа цена ќе платат покрај сите криминали и многу злодела до сега. Мора да сватат дека Македонија не е донеле во торба земја на грб, па да прават што сакат со неја. Ако имат поинакви планови, нека бегат. Али им гарантирам дека каде и да побегнат, со тие 5 милиарди изнесени од Македонија, и ќе ги вратиме тука, и ќе ги вратиме со се парите. Така.
Иако, е мојата порака денес. Така, иако реков дека последно прашање ми се наметнува само уште едно блиц прашање за кое барам блиц одговор. Со кога, со кого коалицијата за промени и правда би коалицирала после 11 декември? Со кого? Со сите што ја подржуваат ваквата програма, со сите, осем со Восторнешко одржение Никола Груевски. Тамо нема разговор за ни сега, ни после. Господине Бегојовски, ви благодарам што бевте дел од емисијата визави на програмата. Јас многу ви благодарам и уште еднаш да повторам дека многу се чувствувам пријатно кога сум овде. А мене ми беше пријатно што бев вечер во ваш домакин. Благодарам уште еднаш, почитувани гледачи, вам исто така ви благодарам што не следевте и вечер. Довидување до следното издање на визави.